Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме плескавица со црвени пиперки, моцарела и чипс од тиква. Кога самите правите плескавици, тоа значи дека можете да гарантирате за состојките во нив, како и да си поигрувате со различни ароми и вкусови. Овде ви нудиме обичен рецепт за плескавица со необичен фил. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 2 земички за плескавица, 2 кришки моцарела, 250 грама мелено телешко месо, 1 супена лажица оригано, 1 главица црвен кромид, 2 чешниња лук, половина печена пиперка, 2 кришки домат, 2 големи листа марула, половина мала тиква, сол и бибер и маслиново масло. Прво ќе ги направиме плескавиците. Изрендајте го лукот, а потоа и кромидот. Потоа во длабока чинија ставете ги меленото месо, кромидот, лукот и ориганото и зачинете со сол и бибер. Засукајте ги ракавите и извалкајте ги рацете, мешајте ги сите состојки заедно. Многу рецепти за плескавици содржат јајце или презла, но со тоа што ставаме кромид добиваме полесна и поздрава состојка за врзување. Кога смесата добро ќе се врзе, оставете ја малку во фрижидер. Време е за сечкање. Прво исечкајте го доматот. Подоцна ќе го ставиме во земичката. Сега исечкајте ги печените црвени пиперки. Потоа и моцарелата. На крај исечкајте ја тиквата на големи парчиња во форма на чипс. Извадете го месото од фрижидер. Изгмечете го на даската и сечете го на 4 парчиња. Од 500 грама мелено месо се прават 4 плескавици, но овде ќе ни требаат само 2. Со раце правиме топчиња од месото пред да го полниме. А сега полнењето. Направете џеб во средината на плескавицата. Наполнете го со моцарела и парче црвена пиперка. Потоа затворете го топчето мелено месо околу филот, со раце давајќи му форма на плескавица. Време е за грил. Ќе затвориме плескавицата и ќе го почнеме процесот на подготовка во грил тавата, а подоцна ќе ја ставиме во рерна. Ставете ги плескавиците во делимано тавата за печење заедно со чипсот, кој го зачинивме со сол, бибер и маслиново масло. Печете во рерна на 150 степени во трајање од 20 минути, додека плескавиците не станат цврсти, но не и премногу тврди. Чипсот ќе биде готов за приближно исто време. Време е за сервирање. Плескавицата ја сервираме во земичка со марула и кришки од домати. Овој забавен рецепт не само што изгледа одлично, туку има и одличен вкус. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, сподели!